Со заварување на првата цивка, денеска започна изградбата на втората делница од националната гасоводна мрежа од Штип до Неготино, во должина од 36 километри. За неа ќе бидат инвестирани околу 16 милиони евра. Гасоводната мрежа Штип Неготино се надоврзува на гасоводот Клечовце Штип, чија изградба во должина од 61 километар заврши минатиот месец, а беа инвестирани 75 милиони долари. Се очекува изградбата на делницата Штип Неготино да заврши до крајот на следната година. Паралелно со изградбата на оваа делница, во текот на следниот месец се очекува да започне изградбата на гасоводните делници Неготино, Прилеп-Битола и Скопје-Тетово-Гостивар, со што ќе се заокружи првата фаза од изградбата на националната гасоводна мрежа. На почетокот на градежните активности присуствуваа премиерот Емил Димитриев, министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски и директорот на Македонски енергетски ресурси Крсте Миладинов. Според Груевски, изградбата на гасоводот е едно од ветувањата во програмата на владата. Практично, ова е дел од првата фаза, која што има неколку делници. Првата делница беше помеѓу Куманово и Штип, која што се заврши минатиот месец, инвестиција вредна 75 милиони евра. Втората делница од првата фаза е токму овој, од Штип до Неготино, Неготино-Кавадарци тука. Третата делница и четвртата делница од оваа прва фаза ќе започнат да се градат следниот месец, а тоа се помеѓу Неготино и Кавадарци, Прилеп и Битова и Скопје, Тетово и Гостивар. Овие три делници, ова денеска што се почна помеѓу Штип и Неготино, и другите две што се започнуваат следниот месец, помеѓу Неготино, Прилеп, Битова и Скопје, Тетово, Гостивар, се во вкупна вредност од околу 90 милиони евра, заедно со Штипската, Штип Куманово, вкупно се околу над 150 милиони евра инвестиција. Во своето обраќање, премиерот Емил Димитриев оцени дека изградбата на националниот гасоводен систем е од огромно значење за државата, а ќе придонесе и за подобрување на економскиот раст и развој на сите региони. Реализацијата на овој проект ќе значи дополнително олеснување во работата на индустријските капацитети, на компаниите во нашата држава, бидејќи со гасификацијата. Директно се придонесува за подобрување на условите за производство поради поевтиниот енергенс, што само по себе ќе продуцира и подобрување на конкурентноста и извозот на нашите производи во странство. Таквите процеси ќе овозможат нов развој на домашната економија. Развој како на постоечките, така и на нови компании во различни индустријски гранки и ќе создадат нови работни места во нашата држава. До 2019 година, како што посочи Димитриев, се планира да бидат изградени 265 километри од гасоводниот систем. Заменик министерот за економија Христијан Делев најави дека веќе следната недела во Будимпешта ќе аплицираат за добивање на газ од меѓународни добавувачи. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски најави дека ќе продолжи реализацијата на инфраструктурните проекти не само во делот на гасификацијата, туку и воопшто. Почетокот на изградба на оваа делница од Неготино до Штип и поврзување на веќе изградената до Клечовци е само доказ колку силно како влада сме посветени во изведба, односно во изградба на националниот гасоводен систем во нашата земја. Овој проект, почитувани, е нашето ветување во изборната програма на ВМРО-ДПМНЕ. Ветивме и денеска повторно започнуваме да го реализираме ветеното, а тоа е изградба на националната гасоводна мрежа. Директорот на државната компанија Македонски енергетски ресурси истакна дека најголема заслуга за реализација на овој капитален проект има владата, која овозможи услови за негова реализација.